Не се смирува состојбата со ковид во Гостивар. Болничките капацитети се исполнуваат. На инфективното, интерното и нервното одделение, како и во модуларната болница, хоспитализирани се 108 пациенти, од кои повеќето се ставени на кислородна поддршка. Моментално во болницата имаме хоспитализирано 108 пациенти. Вчера имало, значи, 42 прегледи амбулантски. Од пациентите кои се хоспитализирани имаме 68 пациенти на кислородна поддршка и, за жал, имаме двајца починати пациенти. Ситуацијата сепак не може да се каже дека е добра и дека е посмирувачка. Ќе видиме во наредните денови какви ќе бидат и податоците од направените тестови. Ние се обидуваме, значи, сите пациенти да ги обслужиме со тоа што е можеме и колку имаме капацитет. Доколку растечкиот тренд на хоспитализации продолжи, заболени од Гостивар ќе се препраќаат во болници во други градови, за што веќе се прават координации. Вчера на неколку наврати во контакт со министерот, министерството, стапивме, значи, во контакт и со директорите на општите болници кои се околу нас, околу нашиот град, зборувам, во регионот, тоест како директорот од Струшката болница, Охридската, Прилепската и Битолската болница, се со молба, контактираме со нив, ако во случај се наложи да имаме потреба да сместиме некој пациент кој е во критична состојба, а ние не може да му пружиме, бидејќи и во Скопје капацитетите се преполнети, добивме, значи, согласност дека во случај дека имаме потреба, со најава можеме да ги препратиме пациентите дури до таму. Ние сме организирани со транспорт. Освен бројките на ново заразени и болнички згрижени пациенти, рекордна е и потрошувачката на кислород за третман на болните. На дневна основа се трошат до 3 тони преку централниот систем и кислородни боци. Ние имаме на централно ниво, капацитетот е околу 2 тона. Значи, во централно, но веќе последните денови бевме приморени да го појачаме капацитетот, така што се организираме на дневна база од околу 80 до 100 боци кислород. Така што горе-долу некаде би требало да излезе околу 3 тона дневно се трошат, тоа е кој е сосема доволен капацитет за нашиот систем. Не зборувам сега, не, за потребата, но за нашиот систем кој ние треба да го снабдиме со кислород на централно и на ниво на боци. За Гостивар овој период е најлошиот од самиот почеток на пандемијата. Официјалните податоци покажуваат дека за една недела потврдени се 988 ново инфицирани со коронавирусот, а починале 21 пациент. Како оздравени се евидентирани 230 граѓани.